Конечно, трајно се решава проблемот со вода за пиење во виничкото село Трсино. Денес поставен е камен темелник на фабрика за преработка на вода за пиење. За квалитетното водоснабдување предвидена е реконструкција на доводниот цевковод, но и изградба на нов резервоар. Ова е необходно зашто постоечките извори од кои селото се снабдува со вода за пиење во периоди од годината се заматуваат и мора да се прочистат пред да се пуштат во водоводниот систем. Со нашата вода повеќе од 15 години стопанисува јавното предпријатие Солидарност од Виница. На нивни повеќе направени обиди, значи се установи дека технички водата исправна бактериолошки не. Тоа го потврдуваше и неколку направени анализи од Центарот за јавно здравје. Во неколку разговори со градоначалникот на општината најавивме дека мора да се направи филтер станица. Тоа го заклучи јавното предпријатие Солидарност и еве, овде сме на чекор, на ичекор до главниот проект. Изградбата на филтер станицата започна денес, а очекувањата на општината се дека истата ќе се заврши до крајот на годината и е еден од приоритетите на локалната власт. Овде се предвидени средства во висина од 10 милиони и 603.000 денари, каде што се обезбедени средства од страна на Светска банка и од страна на Обштина Виница, изведувач е фирмата Жикол од Струмица, а ние како Обштина, ние како советници, јас како градоначалник си дадовме цел дека ова е еден од клучните проблеми кои што ги имаат жителите на ова село и дека уште веќе во првата година овој проект ќе го реализираме. Пречистувањето на водата ќе се одвива по стандарден технолошки процес, грубо филтрирање, фино филтрирање и дезинфекција, а крајниот исход ќе биде чиста и здрава вода за пиење. Исто така, со изградбата се очекува да се намалат постоечките загуби на вода, а парите, наместо за поправка на дефекти, ќе се инвестираат во други капитални проекти.